И како што кажав на почетокот, со оглед на тоа дека за последен пат се дружиме оваа сезона, денеска решивме да поминеме без гости во нашето студио. За разлика од тоа, нашите колеги дописници денеска се тука да не информираат за се ново што се случува во градовите во регионот и се она што е најавено за летниот период. Најпрво одиме во Кичево, а оттаму секогаш го имаме нашиот колега Бранислав Стојановски. Бране, добро утро и како е во Кичево ова утро? Добро утро, Бети. Добро утро од градскиот плоштад во Кичево. Денес се разбудивме со едно сончево утро. Мислам дека и овој ден ќе биде навистина убав, топол, летен ден. И се надевам дека сите кичевчани го имаат испланирано овој последен работен ден од ова работна недела. И се разбира, се спремаат малку да одморат, нели, од работните обврски за предстојниот викенд. Инаку, она што досега се случуваше во Кичево, од културен аспект, секако дека беше присутно на нашата програма во сите наши информативни изданија и секако во утринската програма Деница. Меѓутоа, јас во ова денешно утринско линковско вклучување во Деница ќе се обидам да ги најавам сите оние настани, културни настани, кои што на некој начин се дел од кичевското културно лето за 2016 година. Како најактивни во овој дел, секако сакам да ги споменам, да ја споменам Националната установа Центар за култура Кочо Рацин од Кичево, кој што слободно можам да кажам дека се носители на сите културни збиднувања во Кичево и во кичевскиот регион. Она што Националната установа Центар за култура Кочо Рацин од Кичево може да го најави за ова лето е секако нивниот редовен меѓународен фолклорен фестивал Доктор Владимир Полежиновски, кој што ова лето ќе се одржи по 9-ти пат и тоа во периодот од 8-ми овој месец, значи тоа е веќе наредниот петок за една недела, значи на 8 започнува и ќе трае се до 11 јули. Сите вечерни концерти кои што ќе бидат во рамки на овој фестивал, меѓународен, значи фолклорен фестивал Доктор Владимир Полежиновски, сите концерти ќе започнуваат со почеток во 21 часот од предплатото на Центарот за култура Кочо Рацин. Јас сум сигурен дека и оваа година овој фестивал ќе ги оправда своите очекувања и се разбира својата цел и постоење, бидејќи во изминатите 8 години, можам слободно да речам, дека продефилира голем број на фолклорни друштва, не само од нашата држава и од нашиот град, туку и од многу земји од светот. За оваа година, за 9-тиот поред меѓународен фолклорен фестивал Доктор Владимир Полежиновски, освен што ќе слушнеме македонски ора и македонски песни од речиси сите краишта на Република Македонија, еве ексклузивно да најавам дека како гости ќе видиме повеќе фолклорни друштва и од други држави како што се Србија, Босна и Херцеговина, Бугарија, Црна Гора и Унгарија, кои што значи ќе ни се представат со нивните традиционални песни и ора. И секако да кажам дека организатор или домаќин е културно-уметничкото друштво Рацин од Кичево и се разбира во соработка со Националната установа Центар за култура Кочо Рацин од Кичево и под покровителство на Министерството за култура на Република Македонија. Освен домаќините, културно-уметничкото друштво Рацин од Кичево учество ќе земат и уште две културно-уметнички друштва, тоа се Младост и Бисер, а најавени се гости и од градот Охрид. Можам слободно да кажам дека ова за самиот град, значи за Кичево, ќе биде еден настан кој што сигурно ќе го раздвижи дополнително и градот, а со тоа и можноста, нели, сите посетители да уживаат во сите оние традиционални ора и песни кои што ќе бидат презентирани пред публиката. Сакам да напоменам дека кичевчани секоја година со нетрпение го очекуваат овој настан, бидејќи, како што кажав, се одвива и повеќе денови и се представуваат различни култури, различни традиции, повеќе фолклорни ансамбли, граорни друштва од различни земји. Како што кажав оваа година, тоа се Србија, Босна и Херцеговина, Бугарија, Црна Гора и Унгарија. Што се однесува до оние активности кои што се
како и каде како организатор се јавува Центарот за култура Кочо Рацин од Кичево. Да напоменам дека веднаш по завршувањето на овој девети поред меѓународен фестивал доктор Владимир Полежиновски ќе има организирано изложба од Ленче Коцевска, додека во месец август Националната установа Центар за култура ќе организира и повеќе други изложби од Сандра Соломонова, Славчо Спировски, Слободан Милошевски, Агрон Селију и секако од можеби и други автори кои што ќе изразат можеби желбаете да се представат пред кичевчани или можеби Националната установа Центар за култура Кочо Рацин ќе ги покани да бидат дел од ова кичевско културно лето. Да напоменам и уште еден настан кој што ќе биде организиран од Националната установа Центар за култура. Тој ќе биде веќе во среда, значи на 6 јули, еден интересен настан. Тоа настано значи ќе биде во склоп на градската библиотека која што работи во Центарот за култура Кочо Рацин. Ќе се промовира проектот на Македоника и УНЕСКО, каде што Фондацијата Македоника го објавува започнувањето на проектот Воведување на младите талентирани автори во дигиталната издавачка индустрија. Ова можам да кажам дека е нешто ново и што може би и за прв пат ќе се одржи овде во Кичево. Значи, во рамките на овој проект можност да учествуваат ќе имаат сите автори од Република Македонија, регионот, дури и диаспората, на возраст од 18 до 30 години. Самиот проект ќе трае значи 12 месеци, односно една година, и во овој период се очекува повеќе млади и непознати автори за прв пат да ги објават своите дела. Оние текстови кои што ќе бидат пристигнати, издавачката комисија на проектот, значи од сите тие пристигнати текстови, ќе избере 40 дела од сите етнички заедници кои што ќе бидат потоа и наградени со авторски хонорар и ќе бидат објавени во бесплатната дигитална библиотека на Македоника. Делата ќе бидат објавени двојазично на македонски јазик и на мајчиниот јазик на авторот. Во рамките на оваа дигитална библиотека ќе биде организиран според најавите и социјален форум, каде што читателите ќе ги коментираат и оценуваат тие објавени текстови, а најдоброто дело на проектот ќе добие и специјална награда. Значи, еве, еден убав повод до сите оние кои што се љубители на пишаниот збор да бидат присутни во библиотеката Кочо Рацин во Кичево на 6 јули, значи, овој месец, каде што ќе започне проектот Воведување на младите талентирани автори во дигиталната издавачка индустрија, проект на Македоника и УНЕСКО и секако вклучена и самата фондација Македоника. Она што е исто така интересно, што ќе се случува и оваа година во Кичево, е меѓународната Кичевска ликовна колонија. Можам да кажам и може би една од најдобрите ликовни колонии кои што се одржуваат во Република Македонија. Има многу причини зашто го констатирам тоа. Значи, прво затоа што се организира по 23-ти пат, 23-та година редовно се одржува Кичевската меѓународна ликовна колонија и секако заслужува една голема почит затоа што 23 години да се обстои со ваков тип на голема организација каде што присуствуваат секоја година чинам над 20-тина уметници од можеби 15 или 20 различни земји од целиот свет, значи зборувам за Европа, Америка, Австралија, односно од сите континенти, редовно се присутни уметници кои што на вистина имаат што да покажат од аспект на уметнички дела, од аспект на фотографии, скулптури и различни други уметнички дела. Да најавам дека овогодинешната 23-та поред меѓународна Кичевска ликовна колонија започнува од утре, значи во 12 часот утре е свеченото отварање и традиционално меѓународната Кичевска ликовна колонија се одржува во куќата на уметноста, едно прекрасно здание, можам да речам, со навистина убави пейсажи, украсена со сите предходни дела кои што биле од овие уметници, се наоѓа на околу 6 километри од Кичево во прекрасното кичевско село Кнежино. За оваа година најавено е да учествуваат значи над 20 ликовни уметници од 15-тина земји од целиот свет. И оваа година, оваа меѓународна Кичевска ликовна колонија ќе трае 15-тина дена, каде што
сите присутни уметници, заеднички ќе се дружат, заеднички ќе творат. Како што кажав, слики, фотографии во најразлични техники, скулптури на најразлични теми и така натаму. Да кажам дека и сите оние дела и оваа година кои што ќе бидат излезени од оваа 23-та поред меѓународна Кичевска ликовна колонија, ќе бидат изложени во повеќе други градови низ нашата република и секако надвор од нашата земја. Основач и покровител на ова меѓународна Кичевска ликовна колонија е господинот Владимир Толески, председател на управниот одбор на акционерското друштво Тајмиште од Кичево. Интересно е да се напомене и дека досега во овие 22 досега реализирани меѓународни Кичевски ликовни колонии направени се над 1000 дела, од кои што околу 800 се во депоата на самата куќа на уметноста каде што и се реализира оваа меѓународна Кичевска ликовна колонија. Јас би ги поканил сите оние љубители на ваквиот тип на уметност утре во 12 часот, значи, да присуствуваат на оваа свеченост по повод отварањето на 23-та поред меѓународна Кичевска ликовна колонија. Ние како телевизија Мега секако во тие две недели ќе следиме се она што е интересно и актуелно да го прикажеме пред нашите гледачи, ќе се обидеме да поразговараме и со самиот основач и организатор, меѓутоа и со оние овогодинешни учесници кои што ќе земат активно учество на оваа 23-та поред меѓународна Кичевска ликовна колонија. Јас би сакал сега тука да се навратам и на еден момент што се однесува до самите културни збиднувања. Споменав предходно дека ќе имаме од 8 јули оваа година меѓународен фолклорен фестивал доктор Владимир Полежиновски во организација на Центарот за култура Кочо Рацин од Кичево. Меѓутоа, од прилика за еден месец подоцна, односно од 12 до 16 август, ќе се одржи 12-тиот поред детски меѓународен фолклорен фестивал Кичево 2016. Ова е нешто можеби и слично како овој предходен кој што ќе се одржи во месец јули, меѓутоа разликата е само во тоа што овој фестивал кој што ќе биде во месец август е наменет за најмладите, па затоа и го носи, нели, самиот назив како детски меѓународен фолклорен фестивал. Организатор на овој фестивал кој што по 12-ти пат ќе се одржи оваа година е културно-уметничкото друштво Младост од Кичево во соработка со Обштината Кичево. Да кажам дека и на овој фестивал традиционално гостуваат многу фолклорни друштва, детски фолклорни друштва и од Македонија, меѓутоа и надвор од нашата земја, затоа и овој фестивал го носи и самиот назив како меѓународен. За сега, како што ми потврдија организаторите, своето присуство го имаат потврдено 3 држави. Меѓутоа, организаторот е се уште во контакти со одредени други фолклорни друштва од повеќе други земји, кои што треба, нели, да го потврдат своето присуство. Да кажам дека на овој детски меѓународен фолклорен фестивал учество ќе земат сите фолклорни друштва кои што постојат во градот Кичево, а најавени се и гости од другите градови од нашата земја. Тоа што се однесува, значи, до оној дел каде што се фолклорните елементи во прашање. А јас сега сакам да најавам нешто што е може би малку различно како музика. Ако ова беше досега што го споменав повеќе на менето за фолклорот и традицијата и секако меѓународната Кичевска ликовна колонија, е веќе најавам нешто и што е актуелно може би и кај младите, а тоа е второто поред издание на Шифт фестивалот, кој што започнува, односно се одржува само денес. Ќе се одржи на познатото Китино Кале во Кичево и да најавам дека ексклузивни гости вечерва на Китиното Кале на вториот поред Шифт фестивал ќе биде, најпрво да го споменам, Методи Христов, кој што е прогласен за најдобар тек хаус артист изминатите 12 месеци, а како гости ги најавувам и Алтернатива од Србија и Нино Флудер од Македонија. Главната музичка звезда Методи Христов, мислам дека ќе анимира голем број на наши млади кичевчани, а може би млади од соседните градови, па дури од целата наша земја, кои што ќе имате, не секој
секојдневна можност да присуствуваат на овој навистина техно, можам да речам, фестивал така на електронска музика, кој што така ќе започне уште од попладневните часови со предгрупи од локални предгрупи од градот Кичево, кои што ќе започнат да ја загреваат атмосферата. Да напоменам дека е бесплатен влезот за сите кои што сакаат да присуствуваат на вториот поред Шифт фестивал во периодот од 14 до 21 часот, додека после 21 часот за сите кои што ќе сакаат да уживаат на овој Шифт фестивал, ќе треба да платат и влезница за одреден на цена. Сакам да кажам дека за сцената, светлото и звукот на фестивалот Шифт, кој што повторпат се одржува, значи оваа година, ќе се погрижи екипата на Big Sound, а фестивалот нуди и некои други работи, како што се Love and Chill и Графит Зона, ќе се одбира и најдобар графит и најдобра фотографија, а оние кои што ќе го напишат најдобриот графит и ќе направат најдобра фотографија, ќе добијат гратис карта за Love Fest, вториот најдобар фестивал во Европа. И исто да напоменам дека за сите оние кои што ќе дојдат надвор од Кичево како посетители, ќе има отворено и слободна кампинг зона, каде што ќе можат, нели, оваа вечер по завршувањето на самиот фестивал Шифт да кампираат и да бидат исто така да продолжат да се дружат во тие ноќни часови. Значи, она е што најтазе, така да кажем, од сите овие најави што ги кажав досега, најтазе и најбрзо што ќе се случува е токму овој Шифт фестивал. Започнува денес од 14 часот со предгрупи од Кичево и потоа веќе најавените звезди, како што кажав, Методи Христов од Бугарија, Алтернатива од Србија и Нино Флудер од Македонија. Се разбира дека во текот на летото ќе има и одредени други културни збиднувања, што ние како телевизија ќе ги споделуваме со нашите гледачи во сите наши информативни изданија кои што се дел од нашата програма. Можам да најавам еве и дека кичевчани веќе почна да ги користат и своите летни одмори. Голем број се веќе преку одредени туристички агенции заминати и на годишните одмори. Меѓутоа, сакам да напоменам дека и Кичево како град може би нема многу што да понуди, меѓутоа па она што ќе го понуди е навистина вредно и да се посети и да се ужива во тоа место. Јас би ги споменал еве излетничкото место Крушино, каде што можам да кажам дека со самото топење на снегот па се до врнењето на наредниот снег е посетено од сите оние кои што сакаат да спортуваат некаде околу 2 до 3 километри од самиот град. Претежно и самите кичевчани, нели, одат и пешачат, а самото излетничко место нуди и фудбалски терен, тениски терен, каде што луѓето, односно сите оние млади и повозрасни луѓе кои што сакаат да се рекреираат, можат да го искористат како излетничко место. А ако сакаат да продолжат и уште 2-3 километри погоре, веднаш ќе појдат и до кичевското село Кнежино, каде што најавив дека таму е и куќата на уметноста и овие две недели ќе имаме и меѓународната кичевска ликовна колонија, па ете еден повод плюс кичевчани од Крушино да претрчаат и до Кнежино, бидејќи освен па и куќата на уметноста, таму се наоѓа и познатиот манастир Свети Ѓорѓија со своите конаци, со своите убавини, каде што навистина човек може да се чувствува прекрасно. А кога сме кај манастирите, да напоменам дека Кичево го има и познатиот манастир Света Богородица Пречи, каде што исто така голем број на верници, не само од православна, туку и од муслиманска вероисповед, бидејќи овој манастир има и дел каде што може да доаѓаат и припадници на муслиманската вероисповед. Значи, манастирот е отворен секојдневно за сите оние кои што сакат да ги видат своите убавини, а портите се ширум отворени и на двата големи празници, Мала и Голема Богородица, кои што се на 28 август и на 21 септември. Да напоменам и дека скоро секоја вечер, како и може би во сите други градови, кичевчани од пеколното жешко сонце кое што го имаме во текот на денот се разладуваат во вечерните часови, значи со прошетка тука на плоштадот низ четалиштето. Се разладуваат, ете, може би по кафулињата, по рестораните и така натаму, односно секој си го организира, нели, своето време, својот живот како
може и како нели најдобро се чувствува. Јас еве толку би имал во ова јавување од делот каде што требаше да ги најавам, значи моментите за сите оние работи кои што ќе се случуваат на културен план ова лето и секако оние места каде што кичевчани еве може да ги посетат и да се разгледат од жешкото летно сонце. Студио, доколку имате прашања? Бране, јас само уште ќе те прашам, ќе се навратам на сите овие културни случувања кои што ги кажа. Има ли интерес од кичевчани токму за овие настани? Колку овие културни манифестации се атрактивни за граѓаните од Кичево? Бети, со оглед на тоа што сите овие културни настани што ги споменав и двата меѓународни фолклорни фестивали и Кичевската ликовна колонија, а еве веќе оваа година повторпат и Шифт фестивалот, самото нивно постоење овие години докажува дека кичевчани имаат интерес да ги следат овие настани, затоа и самите организатори се трудат секоја година да понудат што повеќе содржини за да анимираат нели што повеќе публика. Бидејќи самите настани да ги споменам, меѓународните фолклорни фестивали се случуваат и во вечерните часови токму тука на плоштадот во Кичево, односно пред платото на Центарот за култура Кочо Рацин, каде што нели најповеќе се движи на вечер самото население од Кичево, докажува и тоа дека навистина има потреба од вакви културни збиднувања, бидејќи ако ги нема нели би било навистина еден голем минус и за градот и за сите оние културни дејци кои што сакаат да творат и да ги покажуваат своите дела пред своите сограѓани. Јас себе ги повикувам и сите кичевчани оваа година масовно да присуствуваат на овие културни настани во градот Кичево и се разбира да ги следат со интерес затоа што секогаш организаторите нели работат во интерес на самите граѓани. Тука е Министерството за култура, Центарот за култура, Обштината Кичево и сите оние други самостојни културни дејци кои што сите овие изминати години се трудат да покажат се она што е најдобро на културен план во Кичево. Токму така, ние сме тука како телевизија секогаш да ги проследиме сите овие случувања и од Кичево, и од Битола, и сите останати градови од регионот. Бране, ти благодарам што ова утрове се вклучи во утринската програма и со овие исцрпни информации за сите настани и културни случувања кои што се најавени за во текот на летото токму во Кичево. Драги гледачи, како што кажав, ова утро, вака одблиску, ќе се запознаеме со манифестациите кои што ќе бидат застапени токму во градовите во регионот. Еве имавте можност да слушнете што се има најавено за во Кичево. Можете да избегате од ова топло време, од овие жештини токму и во Кичево, затоа што, како што кажа и колегата Бранислав, имаат неколку планински места кои што навистина се интересни и вредат да се посетат. Останете на оваа фреквенција, подоцна ќе се вклучиме и во Прилеп, а секако и од нашиот град, од градот на конзулите, каде што ќе видиме кои се сите тие настани кои што токму ова лето ќе бидат интересни за нас граѓаните, но и за туристите.